Почитувани гледачи, вие сте со телевизија Нова. Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги го започна мониторингот на телевизиите. Што покажува првичниот мониторинг, во информативниот преглед разговараме со директорот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги Зоран Трајчевски. Добре дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро ве најдов. Што покажува првичниот мониторинг, до какви сознанија дојдовте кога ги мониториравте медиумите? Од распишувањето на изборите на 15 април, агенцијата го зголеми обемот на прво на луѓе кои што вршат мониторинг врз радиодифузерите согласно методологијата која што е усвоја уште во текот на месец јануари. Предмет на надзор во овој период се сите национални телевизии, националните радија, освен антена, освен се извинам радио Рос Метрополис, која што нема информативна програма, и плюс јавниот сервис и Собранијскиот канал. Во петокот ние имаме како агенција обврска седмично да враќаме во овој период извештај до Државната изборна комисија за спроведениот мониторинг. Во петокот го пративме првиот извештај и до петокот за претходната недела не беа констатирани прекршувања на изборниот законник. Во овој период ги следиме централните информативни изданија на овие медиуми што ги набројав, националните радија и телевизии, и доколку имаат и останати дебатни емисии од информативен карактер, се следи извест начинот на известувањето во овие информативни емисии. Забрана која што е нова во овој период, од денот на распишување на изборите до почетокот на изборната кампања која што треба да биде на 15 мај, е тоа што телевизиите, односно радијата, во информативните емисии кога известуваат, не треба да биде известувањето во корист на партиите од власта. Така да во овој период, до петокот минатата недела, не беа констатирани прекршувања од страна на наведените медиуми, кои што се во овој период предмет на надзор. За останатите радио и телевизии на локално и регионално ниво, агенцијата ќе реагира или по собствено наоѓање, или по представки од граѓани, или по представки од политички партии, доколку биде констатирано дека има прекршување на правилата од изборниот закон. Што покажува искуството од предходните изборни циклуси? Дали изречените казни кон некои електронски медиуми го дадоа ефектот? Па и во изминатите изборни циклуси, прекршувањата во овој период од изборниот процес, значи во до почетокот на изборната кампања, многу малку имало секогаш прекршување, значи значителен број на прекршувања се јавуваат во периодот кога трае изборната кампања, тоа се тие 20 дена. И тога се јавуваат најголемиот број од прекршувања на законот во начинот на известувањето на медиумите, избалансираността на известувањето. И во изминатите изборни циклуси во овој период немало драстични прекршувања на законот, иако со последните измени што беа направени минатата година во ноември месец на изборниот законник, казните за прекршувањето на изборниот законник во периодот од распишување на изборите до завршување на изборниот процес е значително зголемени и сметам дека тоа ќе влијае кај медиумите да водат повеќе сметка за почитување на изборниот законник. Како да се дојде до попрофесионални медиуми? Во моментов гледаме дека имаме поделена медиумска сцена, поларизираност во целото општество. Како да се надмине оваа слика? За да се дојде до попрофесионално известување на самите медиуми, неопходно е за тоа да работат самите медиуми. Ние како агенција пред една година донесовме правилник во кој што се дефинирани како еден дел од тој правилник и минималните кадровски услови кои што треба да ги исполнува една телевизија или едно радио, без оглед дали е емитува на државно, регионално или локално ниво. Меѓутоа, сметам дека тоа се минимални услови. Условите треба од година во година се надградуваат. Доколку би сакале да имаме по-професионални медиуми, ние ставивме минимум број на вработени новинари со високо образование кои што треба да го исполнат медиумите. Тие тој број го исполнуваат, меѓутоа тоа не е доволно да
се задоволат строгите правила, односно да исполнат улогата која што ја имаат медиумите, ќе се постава прашањето и какво високо образование имаат тие вработени во што работат во медиумите, за да можат да одговорат на потребите и улогата која што имаат медиумите, бидејќи медиумите не се обични трговски друштва кои што работат само за да остварат одредена добивка, туку пред се имаат и јавна функција, јавна улога во општеството која што е многу значајна. Така е. Токму во Пржинскиот договор пред неговото подпишување и веднаш по ставањето подпис од страна на четирите партии подписнички на овој политички договор, најмногу копија се кршеа околу регулација на медиумската сфера. Потребни ли ни се нови законски решенија или пак се е во саморегулацијата? Повеќе пати е кажано дека за двата закони кои што најдиректно регулираат оваа сфера, тоа се Законот за медиуми, Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, се 100% усогласени со Директивата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги на Европската Унија. Што значи дека законската регулатива, заедно со подзаконските акти, кои што се изработени со помош и пари на Европската комисија преку проект ИПА 2009, исто така и законот изработен со помош и експерт на ТАЕК, мисијата платен исто така од Европската комисија. Значи, законот и подзаконските акти се 100% усогласени со Европската регулатива. Значи, останува тоа што го кажав и предходно, зголемување на професионализмот кај новинарите и саморегулација. Сите оние прашања кои што, за кои што разговараа политичките партии во клубот на пратеници, околу регулацијата на медиумите, во јавноста еден предлог отиде и во парламентот на измени на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Во ниту еден од тие предлози кои што беа промовирани од страна на политичките партии СДСМ и ВМРО ДПМН, како и оној предлог што го предложија група на невладени организации или здруженија, а беше поддржан од Социјалдемократскиот сојуз, во ниту еден член од тие закони не беше предмет на подобрување на професионалноста на медиумите, туку стануваше збор само за кадровски промени. Значи, не станува збор за регулација на медиумите, туку стануваше збор за единствено за кадровски промени. Така да паѓа во вода тезата дека се бара регулација на медиумите, туку се бараше само кадровски промени. Вистинските прашања кои што треба да бидат отворени, воопшто не беа ниту почнати, ниту отворени од страна на политичките партии во меѓусебните преговори. Регулацијата на традиционалните медиуми е под директна надлежност на агенцијата со која вие раководите, но се повеќе може да се забележи говорот на омраза на интернет порталите. Како да се спречи оваа реторика? Говорот на омраза, ако се направи анализа изминатите години, доминира на интернет порталите и на социјалните мрежи. Интернет порталите не се под надлежност на ниједно регулаторно тело, а додека со изборниот законик беше предвидено да се врши мониторинг за избалансираноста во информирањето од страна на интернет порталите, меѓутоа тоа практично е невозможно со овие законски измени да се реализира, бидејќи Агенцијата за медиуми не можеше да утврди кои се собственици на интернет порталите. Значи, улогата на интернет порталите во информирањето и во Република Македонија, но посебно во развиените земји од Европската Унија, веќе го надминува влијанието кое што го имаат традиционалните медиуми, посебно во Велика Британија, во Финска, да не зборуваме за Соединетите Американски држави. Тоа друг агол може да се види и од средствата, кои што финансиските средства, кои што маркетинг агенциите ги трошат за одвојување на реклами на овие субјекти, кои што веќе надминуваат 10% од вкупниот маркетингски колаж во Република Македонија, што значи дека представуваат сериозни економски конкуренти на традиционалните медиуми. И во иднина не само заради спречувањето на говорот на омраза, туку и заради ставање во еднаква положба на традиционалните медиуми и на медиумите, односно интернет порталите, неопходно ќе биде како и печатените медиуми да се знае кои се собственици на тие медиуми. Тоа не значи никаква регулација, туку во централниот регистар да се знае кои се собственици и кој ги носи уредувачките одлуки во тие портали, бидејќи ние, доколку сакаме да го спроведеме изборниот законник,
и околу констатираме кај некој интернет портал дека не го почитувал изборниот законник или не почитувал друг закон, ние немаме против кого да поднесеме прекршувачна пријава, бидејќи не знаеме ниту кој е собственик, ниту кој ги носи уредувачките одлуки кај тие портали. Затоа е неопходно да се знаат собствениците на интернет порталите за да имаат еднакви права и интернет порталите и традиционалните медиуми. Предходно споменавме, забележително е високо ниво на поларизираност во однос на политичките платформи кога станува збор за медиумите. Деновиве имаме и серија протести, токму во петокот настрада и дел од зградата на Агенцијата за медиуми. Што се случи? Па, ние можевме да видиме што се случи од известувањата што беа од телевизиите и од интернет порталите. Нас како агенција посебно не загрежи што и представници и главни одговорни уредници на национални телевизии беа пред агенцијата и учествуваа во скрнавењето и оштетувањето на агенцијата. Посебно бевме изненадени од присуството на главниот одговорен уредник на Телма, со која што телевизија имаме сосема коректна и секојдневна соработка и координација, и буквално бевме запрепастени од присуството на господинот Атанас Кировски на тие протести, каде што активно чествуваше. Никој не го оспорува неговото уставно право да протестира, но оштетувањето на државен имот или приватен имот не представува никаква уставна категорија, туку представува сериозно кршење на законот. Нашата институција е осигурена. Ние ќе ги добиеме средствата и штетата која што е направена од страна осигурителна компанија, но соодветни судски мерки ќе бидат преземени против сите оние кои што учествуваа во скрнавењето на агенцијата. Ние уште истата вечер е направен записник од Министерството за внатрешни работи и од осигурителната компанија и е побарано надоместна штета и утврдување на лицата кои што учествуваа во уништувањето на имотот на агенцијата. Ги споменавме интернет порталите, но сепак најголем дел од граѓаните се уште се информираат преку телевизиите. Традиционалните медиуми го имаат приматот, иако кога зборуваме за брзината на информирање, тука се дел од интернет медиумите. Каде ја гледате иднината на телевизиите во Македонија? Дали може би лежи во нивната специализираност? Во улогата на медиумите или информирањето на граѓаните во Република Македонија е се уште на прво место од телевизиите. Меѓутоа, како што кажав, тренд е де постојано да бројот на луѓе кои што се информираат од интернет порталите да расте од година на година, и тоа е светски тренд кој што Македонија не може да го избегне. И во иднина тој процент на луѓе кои што се информираат преку интернет порталите ќе расте. И нормално е дека телевизиите ќе треба да преземаат мерки да се прилагодат на новите услови на пазарот. А и ние кога правевме истражување минатата година, тоа се редовни истражувања кои што ги правиме, она што на публиката во Република Македонија и фали се специализирани формати на телевизии, посебно од документарен карактер, филмски карактер, спортски карактер, па и информативен карактер. Во моментов само вашата телевизија е со таков формат. Предходно беше и 24 вести, но пред две години го смени форматот. Така да, со оглед на брзината на која што може да бидат пренесени информациите од страна на медиумите базирани на интернет, традиционалните телевизии ќе треба да најдат други форми да бидат достапни, да им понудат други форми и содржини кои што би биле прифатливи за публиката. Да, телевизија Нова е со информативен карактер и тука е навреме, точно и брзо да ги информирам своите гледачи за сите оние настани и случувања. Господине Трајчевски, ви благодарам што бевте дел од информативниот преглед на телевизија Нова. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, го слушнавте директорот на Агенцијата за медиуми. Тој зборуваше за предизборниот мониторинг, како тече мониторингот од страна на вработените во Агенцијата за медиуми. Засега, како што рече Трајчевски, не е изречена ниту една казна против некој од медиумите. Останете со телевизија Нова и гледајте ги наредните информативни изданија.